Семејното насилство е појава која е дел од нашето секојдневие. Во Кривичниот закон на Република Македонија, член 122, став 17, семејното насилство се дефинира како малтретирање, грубо повредување, загрозување на сигурноста, телесно повредување, полово или друго психичко насилство со кое се предизвикува чувство на несигурност, загрозување или страв спрема брачен другар, родители или деца или други лица што живеат во брачна или вонбрачна заедница или заедничко домаќинство, како и спрема поранешен брачен другар или лица што се наоѓаат во блиски лични односи. Постојат неколку вида семејно насилство, и тоа психичко, физичко и сексуално насилство. Семејното насилство во нашата земја е присутно во повеќето семејства. И покрај тоа што се донесени повеќе законски и подзаконски акти со кои се предвидени мерки на заштита на жртвите на семејно насилство, се уште за жал се молчи за истото. Причини зашто жртвите го трпат насилството и зашто толку долго трае пред да го пријават, има повеќе. Пред се една од причините е патриархалниот начин на воспитување кој што постои во нашата земја, според кое мажот е главен во семејството, неговиот збор и одлуки ги почитуваат сите членови. Кога зборуваме за семејно насилство во нивните семејства, доаѓа до злоупотреба на моќта на мажот на тој начин што тој сака да воспостави на насилен начин контрола и авторитет врз останатите членови на семејството. При тоа тој употребува сила и врши психичко, физичко, економско, сексуално насилство врз било кој член од семејството. Исто така како причина поради која што жртвите молчат е стравот. Трпејќи го долгогодишното насилство, кај нив се јавува интензивно јако чувство на страх. Стравот е тој што ги држи во замка, тоа е страх за нивната сигурност и безбедност, страх дека ќе бидат избркани од домот, страх дека ќе им бидат одземени децата, страх за својот живот и своето здравје. Тоа е една од причините поради која што тие молчат. Исто така, една од причините е тоа што жртвата сака да го сочува бракот и семејството. Има оформено свој дом, собствено семејство, своји деца и во интерес на децата сака да го сочува семејството. Исто така, жртвата најчесто го сака сторителот и таа искрено верува дека тој може да се промени и дека може да продолжат да живеат заедно. Како што е случај во земјите од светот, така и во Македонија, семејното насилство продолжува со пустошење на животите на жените, семејствата и државата. За речиси половина од жените во земјава, домот е место каде што тие страдаат од психолошки, физички, сексуални малтретирања од нивните сопрузи или партнери. Овој крупен проблем кој отежнува системот на здравствената заштита и резултира со загуби во образовните достигнувања и економската продуктивност на жените. Иако во изминатата декада беше направен поголем напредок, многу мажи и жени се уште веруваат дека насилството врз сопругите во некој случај може да се оправда. Овие патриархални сваќања кои се резултат на чувството на срам укажуваат на тоа дека многу жени страдаат тивко. Ромската жена доживува семејно насилство во поголем интензитет заради двојната дискриминација, заради полот и етничката припадност, а тука е вклучено и долгогодишното социјално исклучување од нивните заедници. Оваа вкоренета маргинализација довела до стагнирање во образовните достигнувања и работувањето, како и до зачудувачки јас во пристапот кон адекватни животни услови и здравствена заштита. Комплицираните бюрократски процедури и одредби што патуваат на обезбедување на документи, кои што ромската жена не е секогаш во можност да ги обезбеди, се потешкотија за популацијата чии права за основна едукација биле негирани и често ги невозможуваат напорите на жените да си помогнат себе си. Понатаму, историската неиздржлива дискриминација која постои денес, кај ромите оставиле длабока недоверба во институциите и довела до